воведува нова опција што им овозможува на корисниците полесно да го запрат онлайн следењето. Со оваа промена, корисниците ќе можат побрзо и поедноставно да ги исклучат персонализираните реклами и собирањето податоци преку веб прелистувачот Chrome. Оваа функција е дел од пошироките напори на Google да ја зголеми приватноста, особено по зголемените барања од корисниците и регулаторните тела. Компанијата најави дека новиот механизам ќе биде лесно достапен преку подесувањата на Chrome, овозможувајќи корисниците со еден клик да го ограничат следењето. Овој потег доаѓа во време кога интернет приватноста станува сѐ поголем приоритет за корисниците ширум светот. Google веќе најави постепено укинување на колачињата од трети страни, а оваа нова функција е уште еден чекор кон поголема контрола врз личните податоци. Иако новата опција ќе ја зголеми приватноста, експертите сметаат дека рекламната индустрија ќе мора да се прилагоди на овие промени. Останува да се види како корисниците ќе ја прифатат оваа нова можност и дали ќе ја користат активно. Веганската сарма со зелка е совршен избор за оние кои сакаат традиционален вкус без месо. Овој здрав и лесен рецепт комбинира ориз, зеленчук и зачини, создавајќи вкусно и хранливо јадење кое е идеално за секојдневно уживање. За подготовка потребни се зелка, ориз, моркови, кромит, зачини и маслиново масло. Листовите зелка се полнат со мешавината од ориз и зеленчук, а потоа се редат во тенџере и се готват на тивок оган. Оваа верзија на сарма е не само здрава, туку и богата со вкус, благодарение на внимателно избраните зачини. Долгото динстање овозможува состојките совршено да се соединат, а зелката да стане мека и сочна. Веганската сарма е одлична опција за пост, специјални режими на исхрана или едноставно за оние што сакаат да пробаат нешто ново. Лесна е за подготовка и може да се сервира со растителен јогурт или свежа салата.